Поздрав од пријателска Полска, во состанокот на директорите на сите национални агенции на земјите членки на Европската Унија, партнери земји како Швајцарија и земји апликанти за членство како Македонија, Србија и Турција. Тука сме на преземање на должностите од Европската комисија, да направиме нешто за својот народ. Што ќе направиме во иднина за имплементација на програмите во Македонија? Ги договоривме следниве работи. Агенцијата станува сервис, слуга на македонските граѓани. Конечно, ќе направиме обука и подготовка, помош за аплицирање во К3 програмата, каде што има огромни средства на располагање за македонските универзитети, школи, градинки, организации и компании. Тоа е програма за развој и инвестиции, нешто што до денес не се практикувало, а во иднина ќе стане пракса. Ја отвараме таа програма за Македонија. Следно, конечно, расчистивме со Брисел. Ќе можеме да работиме на проекти од национално значење со европски пари. Не мора тоа да бидат измислени проекти, него ќе бидат конкретни, потребни, кои ќе донесат додадена вредност во македонското општество. Воведуваме нова пракса, евалуација или контролирање на ефектите по завршување на проектите. Не само проектот е завршен, никој не знае зошто е завршен, него после тоа ќе се оцени не само неговата успешност, туку конкретните ефекти, што придонело за подобрување на состојбата во Македонија. Продолжуваме со работа уште еден ден. Ова кој е првиот работен ден го сработивме, мислам дека е повеќе од доволно од сѐ што до сега било сработено. Поздрав уште еднаш од Полска.